треба да вклучиме Марија во продолжение на лице место, каде што треба со господинот Небојша Кемилов да зборува за старата железничка станица. Символ на некогашно Скопје, символни на Скопје генерално, па така што Марија навистина ќе биде убав разговор, верувам, за да слушнеме многу повеќе за старата железничка станица во Скопје. Така ли? Така е, Ненад, верувам и јас дека ќе биде интересен овој разговор. Ете ве поздравувам од лице место, односно од пред овој денешен музеј. Имено старата железничка станица, денес која е музеј, е еден од највпечатливите символи на некогашното Скопје, но и на денешно Скопје. Во продолжение верувам дека ќе слушнете некои интересни факти од моја денешен гостина Небојша Кемилов. Добро утро и добро дојдовте во нашата утренска. Добро утро вам и на вашите гледачи. Може ли на самиот почеток да кажеме нешто околу самата градба, архитектура на овој објект и секако кој е архитектот? Архитектот на старата железничка станица е Велимир Гавриловиќ. Значи, он е еден од онаа плејада на српски, но и воопшто источноевропски архитекти кои што работат во Кралството Југославија. Со оглед на тоа што оваа железничка станица градена измеѓу 1937 година и 1940 кога е официјално отворена за употреба, односно ставена во функција. Што се однесува до самата архитектура, се работи за еден многу оригинален и препознатлив објект, за кој што се зборува дека во тоа време бил најголемиот и најмодерниот од тој вид во Југославија, можеби најубавата на Балканот, но тоа е секако субјективно мнение. Еве од тука ќе ве прашам, постои некое верување дека била една од најубавите на Балканот и во Југославија. Може ли да направиме некоја споредба на овој објект со некој објект, односно некоја железничка од Европа или пошироко? Значи, пак ќе повторам, ова е доста оригинален објект, затоа што не постои паралела со некој друг. Можеме да направиме споредба со други градби во Скопје од тоа време. Например, сите градби што се до крајот на 20-тите години се оној постар вид кој што потсеќаат на пример на железничките станици во Белград, во Загреб, тоа се оние згради со полно орнаменти и декорации. Веќе од 30-тите почнува нов стил, да кажеме некој ран модернизам на некој начин, кога зградите се лишени од премногу декорација, од надворно се уште се монументални. Во Скопје такви биле, например, Народната банка, градена во 30-ти, денешното собрание на Македонија, односно некогашната банска управа и секако старата железничка станица. Значи, они се лишени од богата орнаментика на фасадата, но сепак се уште доста монументални. Има ли некои податоци за тоа како изгледала внатрешноста на самата железничка станица и дали е задржан првобитниот изглед? Зборувам бидејќи нели дел бил уништен од самиот земјотрес и во Втората светска војна. Податоци има. Најпрвен сеќавањата на сите оние кои што се уште се живеа користеле железничката станица и постојат фотографии. Денешниот простор кој што е од 1970 година се користи како основна зграда на музеот на град Скопје е сосема променет, барем оној дел кој што е достапен за посетители. Некогашната зграда имала, значи, две странични крила, помеѓу кои што се наоѓале двата влеза, односно влезот и излезот, за непречено движење на корисниците на железничката станица. И у средина иде оној најмонументален дел, аркада од 12 арки, од кој што денеска не е сочувано ништо. Значи, само едната арка делумно се гледа и едниот столб. А самите столбови, например, биле декорирани на капителите горе. Го има логото на тогашните железници на Кралството на Југославија. Исто така, во склоп на една привремена музејска поставка може да се види дел од металните капи кои што постоеле, исто така со логото на југословенските железници. Еве веќе кога ги напоменавте корисниците на железничкиот сообраќај, има ли податок од прилика колку корисници имало бројката на самите возови? И да има податок, сигурно има, тоа може би најдобро да се види во архивите на самиот музеј кој што ги памти сите тие податоци. Од Скопје во секој случај тоа била една исклучително фреквентна железничка станица. Воопшто модернизацијата на Скопје почнува токму на ова место, затоа што првата железничка линија во Скопје, со тоа е од Солун до Скопје, која што била отворена во 1873, потоа е продолжена до Косовска Митровица, односно до таму докаде што некогашното Отоманско царство се протегало.
Фактички она од Солун тргнала нагоре железничката линија. И таа првобитна железничка станица која што е изградена од османлиите, таа е доста скромна градба. Наликува според габаритот на оние железнички станици што ги имаме било каде на било која станица во Македонија, дури на оние крајпатни селски станици. Значи се работи за едноспратна градба од помали димензии и можете да замислите кога тоа се срушило за да се изгради нешто што е најмалку 10 пати поголемо како тоа делувало на граѓаните. Значи навистина е репрезентативен објект, со тоа што самото градење не застанува во 40-та година, туку имаме и надградба после Втората светска војна. Например, овој Ништена е во 40-та. Да, но самата зграда добива уште два украси после Втората светска војна, значи во она што е како што викаме социјалистичка Југославија. Едната ствар е самиот часовник. Часовникот кој што ние го врзуваме со старата железничка станица, кога е таа пуштена во употреба, не постои. А внатре, например, над главната шалтерска сала, изграден, тоест направена е еден монументален мурал со световна тема од Втората светска војна од Борка Лазевски. И тоа бил главниот украс кој ќе влезете внатре, зборувам за периодот, значи 50 па се до 63. За жал Борка Лазевски има таа несреќна судбина, тука во земјотресот да се уништи неговото дело, како што во оној несреќен пожар за кој што никогаш не дознавме, нити имаше одговорност во шалтерската сала на пошта покрај Вардар, таму беше уништено едно негово второ ремек дело, за жал. Кажавме некои убави факти за оваа градба, потука ќе ве прашам колку не само Скопје, не општо нашите граѓани знаат за историјата на овој објект и колку има интерес од страна на туристите и домашни и странски. Интерес кај туристите има, затоа што ова се смета за еден од символите на градот Скопје, што несомнено е. Значи на сите генерации кои што се од 63-та наваму и сите оние кои што живееле во тоа време во Скопје, ова им е врежено длабоко во потсвест. Значи ова е некој колективно минато на скопјани. Ова е неизбежно најчесто кога водиме туристички групи, и тука или почнуваме или завршуваме. Самата символика на местото е многу силна, значи ова е најавтентично сочуваниот споменик на таа трагедија што му се десила на Скопје во 63-та година. И повторно, според некои моje верување, тоа е пред се поради часовникот. Значи, саатот да не бил изграден, ова не би бил толку силен символ. А може би илустрација на тоа и дека со самиот земјотрес се срушува всушност, се руши централниот дел од железничката станица. И тоа крило на истокот било сочувано, односно не било сосема срушено, но одлучиле, значи, само ова крило тука, каде што бил часовникот над влезот, да го сочуваат и после да се реставрира во музеј. Ви благодарам за сите овие интересни информации и се надевам дека пак ќе разговараме секако и за други символи на нашето Скопје. И ви благодарам што ме поканивте. Тоа беше мојот гостин Небојша. Разговаравме на тема всушност старата железничка станица која што денеска е музеј на град Скопје, но секако символ е и на некогашното Скопје и на денешно Скопје. А со ова интересна тема ве поздравувам за денешното издание на нашата утринска на телма.